Многу сум среќна што еве за прв пат промовирам моја книга, збирка поезија, која што се вика „Цвет во аманет“. Значи, јас пишувам од најмала возраст, меѓутоа дури сега собрав храброст да се разголам пред јавноста. Оти пишувањето поезија е вистинско разголување. Душата се претставува на јавноста. Најскриените емоции исто се претставува на јавноста. Книгата е многу успешна, веќе е наградена од издавачката куќа Нова. Се состои од 65 песни, а моја вечна инспирација е љубовта во сите облици, значи љубовта кон саканиот, љубовта кон семејството, кон децата, кон родителите, кон татковината, кон сите видови на љубов. Бидејќи има многу материјал, сигурно наскоро ќе има други збирки поезија. Во аманет кај века ти го оставам и да го одложиш да зболувам. Тоа кутро срце мое, кое беше и остана мое. Сакам во него да погледнеш, што крие внатре да го откриеш. Песната моја да ја наслушаш, љубовта моја да ја мислиш. Ќе најдеш една цветна градина, во волшебни бои обоена, со бескрајна љубов засеана, со моите солзи залеана. Ќе најдеш две ружи миризливи, што шират опојни мириси. И уште еден крин засаден, како стожер на нив изграден. Ситни цветови со безброј пеперутки разлетани. Од мојата душа издигнати, со милоста моја негувани. Само еден цвет ќе пронајдеш во магла од воздишки сокриен. Во пурпурна боја обоен, со превес од солзи завиен. Само тој ми до расветот остана, па не може да му се изнамириса. Само тој, како зора ми осамна, за миг ме погали и исчезна. Токму тој цвет ти го оставам, за да го засадиш во својата градина. Токму тој ќе до расвета, додека дишеш, да ти биде воздишка. Почитувани, добро вечер. Со овие стихови, насловени „Цвет во аманет“, ја завршуваме оваа вечер посветена на убавиот збор, што од душа и срце ни го дари Андријана Рстеска со нејзината прва збирка „Цвет во аманет“. Се охрабри и го направи првиот чекор. Да ни дари творби преку кои ги пренесува нејзините емоции, нејзината душа. А што значи поезијата на Андријана? Ќе чуеме од промоторот Цеца Видова Трајчевска. Повелете. Поезијата е најубавата музика што излегува од душата и ги смирува сите сетила. Поетот, творецот на оваа световна дарбина и убавина, ја носи дарбата од Бога да милува со зборовите, да распалува огнот, да го обои светот пред нас со боите на виножитото. Едноставно, поетот со зборовите може да го отвори хоризонтот на убавите мисли и чувства кај секое човечко битие. Говорејќи за овие исконски дарови на поезијата, подзапирам пред големината на стиховите од збирката „Цвет во аманет“ од Андријана Ристеска. Цветот што во аманет се чува, скриен во стиховите на поетесата Ристеска, уште во самиот наслов носи голема символика и стои централно во најубавата ливада со шарени цветови на животот, љубовта, радоста и по некој темен цвет на тагата. Понирајќи длабоко во стихотворието на Андријана Ристеска, впивајќи го секој стих и збор од песните, пред мене, и верувам дека истото чувство ќе го доживее и секој читател, се отвори една стерна лавина од емоции, нафати смирени, со нежни и суптилни чувства кои го галат срцето, па се до страшни бури и виулици, од кои закрила повторно побарав во песните. Ако сакам во целост да го откријам емотивниот набој што го доживеав од читањето на песните на збирката „Цвет во аманет“, се плашам дека ќе ми недостасуваат зборови со кои искрено би ги опишала тие моменти. Структурата на збирката „Цвет во аманет“ до читателите е пренесена во четири разнобојни, нијансирани латици на расположби и емоции на поетесата, кои се сраснати една за друга за стеблото, но и посебно секоја за себе го носи мирисот на едно време од животот. Едно време од животот или, преку зборовите на поезијата кажано, автобиографски време за кое поетесата целосно ја отвара душата пред читателот, дарувајќи го со најубавите мириси од цветовите. Вака поставените четири заокружени циклуси на песните даваат посебна символична поставеност, исполнета со грст латици и емоции, покажувајќи го местото на сечие постоење на земјиното тло, посебно нагласено во дијалошките прашања упатени до животот во песната „Зошто животот?“ Ти не знаеш, но ти го насликав мојот лик во зениците. Кога ќе погледнеш друга, само ликот мој да го гледаш. Се сеќаваш ли на последната прегратка? Ти не знаеш, но ти пренесов снегови на душата. Кога ќе прегрнеш друга, топлина да не почувствуваш. А на последниот допир, ти не знаеш, но ти ставив острици на прстите. Кога ќе помилуваш друга, само болка да ѝ нанесеш. Се сеќаваш ли на нашата љубов? Ти не знаеш, но ти го заменив срцето со камен. Кога ќе заљубиш друга, никогаш да не ја засакаш. А на последното збогум, ти не знаеш, но те проколнав со мојата љубов, во секоја друга да ме бараш само мене. Ти не знаеш, но нема да ме најдеш. Не сакаш, знам. Во очите ти читам. Во нив искрички светкаат, додека во мене гледаат. Ѕвездички срамежливо извираат и мене ми се смешкаат. И залудно е, знаеш, залудно е да ги криеш. Јас пак ќе ги прочитам, ќе ги сетам и почувствувам. Ме сакаш, знам, во кокнежите препознавам. Усните ти горат, да ги изгаснам се молат, а јас ги испивам. Со медовина засладувам. И залудно молчиш, не пушташ ни збор. Бакнежите зборуваат, сѐ без збор кажуваат. Ме сакаш, знам, во срцето ти ѕиркам. Тоа песно љубовна пее, како сонце мене ме грее, а душата воздички сее. Ме милува, од милост се смее. И залудно е, знаеш, љубовта да ја криеш. Јас душата ти ја познавам, таму неа ја препознавам. Ме сакаш, знам, од милост се топам. Те дишам, те живеам. Чекор или два. Да можев да се вратам чекор или два, па некои зборови никогаш да не ги изустам, во некои лаги никогаш да не поверувам, во нечии очи себе си да не се видам. Па да можев очите за миг да ги затворам, Во нечие срце празнината да ја почувствувам. Во нечии мисли вистината да ја прочитам. Да можев да се вратам барем еден чекор назад. Па во празното срце љубов да не барам, во темната душа светлина да не гледам, во прегратките лажни топлина да не сетам. Па да можев во нечии очи никогаш да не погледнам, ниту во нивниот мрак светлината да си ја изгубам, ниту пловејќи во нив топлината да си ја потрошам. Или барем да можев чекор напред да направам. Во новата зора првиот зрак да го дофатам, со утринската роса нова љубов да изртам. Во новото утро со насмевка да се разбудам. Да можев чекор или два. Андријана ми укажа таква чест да бидам нејзин рецензент. Со задоволство го пишував, го меркав, ги прегледував стиховите, песните, но едно остана: квалитетот и убавината на напишаниот збор. Вистинска чест и задоволство е меѓу првите луѓе да се има во раце еден ваков цвет, кој со љубов е насаден, изникнат и одгледуван од страна на нашата Андријана, која воопшто не штедејќи се себе, го израсна и сега несебично го подели со сите нас. Цветот, во вид на прва стихозбирка, го наслови според првата песна „Цвет во аманет“. И уште со првите стихови може да ја намирисаме љубовта која сеќаваме во секој стих од секоја песна во оваа цветна градина. Таму вели: „Ако срце во мое застане да се бори и да се бори престане. Ако се предаде и откаже, ако се смири и заспие, во аманетот тебе ти го оставам и да го отвориш дозволувам. Тоа кутро срце мое беше и остана твое. Сакам во него да погледнеш, што крие внатре да откриеш, песната моја да ја наслушнеш, љубовта моја да ја мириснеш. Ќе најдеш една цветна градина во волшебни бои обоена, со бескрајна љубов засејана, со моите солзи залеана. Љубовта ќе ја намирисаме тука и ќе ја чувствуваме низ целата стихозбирка, бидејќи Андријана, како што реков, не ја штеди, ја има во неограничени количини, во сите облици, во секој сегмент на нејзиното постоење. Ја има и ја дели, бидејќи таа самата е љубов. Поезијата на оваа поетеса е специфична и лесно препознатлива. Наполнета со многу емотивен набој, топлина, со нежни чувства кои од секој нејзин стих извират и ја расплеснуваат како од една голема љубовна фонтана, чии капки не може да ги дофатиме и собереме, бидејќи се толку многу и ги има за сите нас. Љубовта која зрачи во секој стих, па дури во празнините меѓу нив, Андријана подели во четири сегменти и на тој начин се открива целата таа пред нас. Дозвола да ја запознаеме како жена која не се разликува многу од останатите. Не е никаков феномен. Обично женско лице. Бидејќи и таа опфаќа сѐ во сите четири сегменти и покажува дека е жена која љуби, страда, копнее, како вреден колекционер, се грижи за спомените во нејзината душа, тие спомени избраздиле длабоки трави. Сепак, водена од љубовта во себе, се издигнува над сите страдања и се покажува во сета своја величественост, покажувајќи ја својата доблест и вистина. Моќта на зборовите со кои Андријана ги испишува песните не е само моќ, туку е магија. Она вистински необјаснива магија со која поетесата не краде од нас самите, за да не однесе во светот на вистинската љубов, со сите елементи кои откраднуваат самата душа, ја пренесуваат во друга димензија, каде што љубовта царува, обседнува, поседува, милува, облагородува и не носи како компатот на совршеното здание на животот. Пат испреплетен од ходници на душата, каде емоциите се издигаат до кулминација и прераснуваат во нови поетски продукти на белиот лист хартија. Вистинска чест ми е што моите импресии ги споделив со сите вас. Импресии кои во мене ги побуди поезијата на Дријана, чие име можеме комотно да се смести во вредните придонеси на македонската поетска уметност и да застане раме до раме во редот со истакнатите македонски современи поети. Благодарам. Како да те пуштам? Како да те пуштам од рацеве, без да те допрац, без да те прегрнац, без да те помилуваат? Ќе ми пресушат, суви ќе ми останат, така празни, кон тебе подадени, ќе се вклештат. Испружени ќе останат, како гранки пресушени, со лисја испаднати, пролетта што ја чекаат, за пак да разлистаат. Сонцето што го чекаат, за пак да процветаат. А ти, сонце мое, сакаш да си заминеш. Како да те пуштам? Како да те пуштам од себе? Срцево ќе ми препукне, душава празна ќе ми остане, зошто ти си ми душа во душава. Ти си ми искра животна. Ти пеперутке разлетана, ти моја љубов си бескрајна, а ти, моја душичке, каде ти сакаш да заминеш? Како да те пуштам? Твојот стол на истото место осамен, за навек празен ќе остане. Твојата чашка на масата молчи, ништо не зборува. Оф, боли, многу боли тишината. А останаа зборови недокажани, останаа насмевки несподелени, останаа солзи горчливи, со твоите раце недобришани. И остана ракава неподадена. Зјае само празнината, ми вели сама да продолжам, патот сама да го изодам. А боли, многу боли тишината. Не дека сама не можам по патот свој да продолжам, но ми фали прегратката. И ми фали синилото во очите и искрите кои во нив светкаа. На среќата ми се смешкаа, на тагата за мене плачеа. Во празната соба многу боли тишината. Влегов онака, по навика. Сакав само совет да побарам. Јас честопати мојот живот знам да го наречам цветна градина. Најзначајно место во таа цветна градина се два најубави, најмиризливи цвета. Тоа се мојот син Игор. Мојата ќерка Наталија. А над нив, како стожер, велам, е исправен оној заштитникот на целото семејство, мојот сопруг Кире. Во мојата цветна градина има многу цветови. Јас не бев ни свесна дека е толку богата мојата цветна градина. На секој цвет е насликан еден лик, секој цвет посебно мириса и зазема посебно место во таа цветна градина. Тоа се сите вие, драги луѓе, во мојот живот и ви благодарам што сте дел од него. Ви благодарам.